Сеопфатната акција за собирање на отпад која викендов ќе се реализира во сите општини во Македонија, насловена како Генералка викенд, утре и задутре ќе се реализира и во Штип. На 8 мај во акцијата ќе бидат вклучени учениците од основните и средните училишта на територија на општина Штип, Армијата на Република Македонија и се разбира општина Штип, јавните претпријатија. Меѓутоа, оваа година интерес пројави и Универзитетот Гоце Делчев, или поточно Земјоделски факултет, кој што заедно со учениците од основните и од средните училишта во Штип ќе имаат можност да ги исчистат нивните дворови, односно дворовите на објектите каде што престојуваат во текот на денот. Во сабота е главниот дел на акцијата. 9 мај во 10 часот ќе започне една малку поголема акција, која што оваа година за прв пат ја организираме со неколку институции, пред се овде мислам на Министерството за внатрешни работи, мислам на Армијата на Република Македонија, јавното претпријатие Македонски шуми, јавните претпријатија, вработените во општина Штип и неколку општествено одговорни компании кои што ќе бидат насочени на делот меѓу Миријајна црква и патот кој што води кон селото Шешеварлија, каде што утврдивме малку поголема количина на градежен отпад, на облека. Крајната цел на оваа акција е да собереме што поголема количина на отпад, при што во зависност од количината на отпад која што ќе се мери во метри кубни, самата организација Генералка викенд ќе и даде на општина Штип толку садници колку што е собран отпад. Освен во Штип, Генералка викенд се организира и во сите градови во државата во деновите 8, 9 и 10 мај.